охрид, доби спасители на брзи води. За прв пат во Република Македонија има обучени лица кои што ќе може да интервенираат при несреки во брзи реки. Но оваа тема во овој војање разговараме со председателот на Црвен крст Сашо Точков. Господине Точков, кажете ни што ќе значат овие спасители за Охрид, но и за Македонија? Црвен крст Охрид организираше обука за спасители на брзи води, кои што понатака во натамошниот период ќе бидат достапни и ќе можат да ги покриваат сите оние рекреативни и спортски манифестации кои што ќе се одвиваат на територијата на Република Македонија, на реките, односно на брзите води, почнувајќи од оние настани кои што се одвиваат за водици на реката Вардар, на реката Треска, секаде каде што има потреба, ние сме тука да одговориме на тие прашања, но секако и да ги задоволиме волиме потребите на другите општински организации на Црвениот крст на Република Македонија, во чии рамки и делуваме, да обучиме наши колеги и луѓе кои што се спасители на отворени води, да ги научат, односно да ги стекнат оние знаење и вештини и техники за спасување на брзи води, затоа што спецификата е сосем поинаква, захтева поинаква опрема, што ние секако го поседуваме и сме подготвени да излеземе во пресред на сите барања. Кога сме веќе ке спасителите, точко век на сезона сме, каква е состојбата на охридските плажи, колку интервенции имате, безбедни ли се капачите? Па, Црвениот крст Охрид, односно Центарот за безбедност на вода при Црвен крст Охрид, веќе од 20 мај на дел од капалиштата има ангажирано спасители, пред се на аквапарковите, а од 1 јули и официјално на сите капалишта, на скоро сите капалишта на Охридско-Струшкото крајбрежје. Во моментов се ангажирани 74 спасители на вода на Охрид и Струшкото крајбрежје. До сега, од 1 јули, сме имале 11 интервенции на излекување и спасување на давеници и преку 80 интервенции на укажување најразличен вид на прва помош. Значи, полни раце работа, гледајки така секој ден и пол, односно втор ден сме имале некој давеник, но благодарение на присебноста, професионалноста, стручноста на спасителите кои што ги се обучени во Црвениот крст, тие реагирале онака како што треба и немаме по некој посериозен инцидент. Морам да кажам дека капалиштата кои што имаат ангажирано спасители, кои што ги обележиле својата капалишна зона, се безбедни капалишта и такви има 31 на Охридското крајбрежје, 13 капалишта на Охридското крајбрежје, за жал, се уште функционираат, активни се, но немаат воспоставено услови за безбедно капење, спорт и рекреација. На Струшкото крајбрежје од 15 капалишта, 6 капалишта се безбедни, додека 9 капалишта се уште не ги воспоставиле безбедносните критериуми за одвивање спорт и рекреација. Така останува, Точков, еден апел до сите оние кои што концесионери кои што се уште не е воспоставиле безбедни услови за капење и за рекреација оваа сезона, што поскоро да го направат тоа.